Здраво, дечки, денеска ќе правам една презентација. Јас на овој канал знаете дека снимам многу видеа, но денес почнувам со друга тема на снимање на видеа. Ќе почнам да снимам презентации за учење за мали деца и за големи деца, многу науки и знаења. Ќе научиме во ова денес видео како се создадени iPhone, Samsung, Xiaomi и Redmi. А во другите видеа ќе научите нешто друго. А сега може да започнеме со презентацијата на PowerPoint. Мојот таблет е спремен за да ви Го отклучуваме и одиме во PowerPoint. Притискаме и за да се уклучи. Ќе притиснеме на оваа презентација. A few moments later. Почнуваме со iPhone 17 Pro Max. iPhone 17 и iPhone 17 Pro Max се паметни телефони развиени и пласирани на пазарот од Apple. Заедно со iPhone 17 и iPhone 17 Air, тие ја формираат 19-тата генерација на iPhone, наследувајќи ги iPhone 16 Pro Max и iPhone 16 Pro Max. Тие беа претставени за време на Apple Event во Apple Park во Купертино, Калифорнија на 9 септември 2025 година. 3. И беа објавени на 19 септември 2025 година. Samsung S25. Samsung Galaxy S25 е серија на врвни паметни телефони базирани на Android, развиени и пласирани на пазарот од Samsung Electronics како дел од нивната водечка серија Galaxy S7, 8. Тие заедно служат како наследник на серијата Galaxy S24. Моделите S25 и S25 Plus и S25 Ultra беа објавени на 22 јануари 2025 година на настанот Galaxy Unpacked на Samsung во Сан Хозе, Калифорнија, а беа објавени на 7 февруари 2025 година. Xiaomi Redmi Note 14. Xiaomi 14 е серија на паметни телефони базирани на Android, произведени од Xiaomi, кои ја наследуваат серијата Xiaomi 13. Серијата е водечка линија на компанијата, Xiaomi 14 и 14 Pro. Првите телефони со Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 System on Chip беа објавени на 26 октомври 2023 година и беа објавени во Кина на 1 ноември 2023 година. Xiaomi 14 Ultra беше објавен на 22 февруари 2024 година во Кина, заедно со Xiaomi Pad 6S Pro. И ви благодариме на вниманието. Дечки, еве го, ќе го сейвнам. Вака правите, се сейвнува. Еве.